Предмет физичко и здравствено образование. Одделение 1. Наставна содржина. Игри за развивање осет за рамнотежа и слух. Наставник Виолета Петковска, техничка подршка Виолета Петковска, директор Сонја Спасевска, основно училиште Кочорацин Охри. Наставни цели. Кај ученикот да се развива осет за рамнотежа и слух. Развивање и јакнење на сетилата и на мускулатурата на рацете, нозете, целокупната мускулатура. Развивање, еластичност, координација, упорност, цврстина, одлучност, подвижност. Воведна подготвителна активност. Слушај добро. Опис на играта. Еден од учениците се сокрива за некое дрво или ограда и прави некои шумови. Останатите ученици внимателно слушаат и се обидуваат да погодат од што се предизвикани тие шумови. Например, од удирање со прачка во дрво, стружење камен со камен, победник е на ученик што ќе даде најмногу точни одговори. Главна активност, од каде доаѓа гласот. Опис на играта. Наставничката одредува две деца што ќе се скријат и наставничката тогаш ќе свирне. Едно од овие деца силно ќе викне. По пристигнувањето со учениците на определено место, ќе им напомене дека ќе чујат некој глас и тие да покажат од каде дошол. Кога се учениците смирени, наставничката свирнува и еден ученик, кој е скриен, викнува силно. А! Потоа наставничката прашува, од каде доаѓа гласот? Сите ученици покажуваат. Потоа наставничката го повикува ученикот да се јави, а учениците, што точно не покажале, се коригираат. Играта продолжува на тој начин што истото се изведува со другиот скриен ученик. Завршна активност слепа баба. Опис на активноста. Учениците се во круг. Во средината еден ученик е со заврзани очи. Нададениот знак кругот се врти во десно и учениците бројат, например, по 2 до 20. Кога ќе завршат со бројањето, сите ученици клекнуваат. Ученикот со заврзани очи оди од ученик до ученик и со фаќање по главата и телото треба да погоди кој ученик е. Ако погоди, настанува смена и играта продолжува. Ако ученикот со заврзани очи не погоди, оди на друг ученик или трет. А ако од нив не погоди ни еден ученик, играта се продолжува со истиот ученик. На крај може да ги пробате овие игри и ви благодарам за вниманието.